државни мислители, партиски гласноговорници и раштимувани трубадури. Во ваков амбиент, како да бидеш свој со собственото мислење и автентично творештво? Дали шарената револуција е идниот политички колорит што ослободува енергија за прогрес? Кој сака Македонија да ја врами во собствената самодоволност? Завршува ли фазата на Потемкинови села од пиар спотовите на Груевски? Наместо за диво населје, вечерва за една нова питома Македонија. И вечерва творци со слободарски дух и мисла. Владимир Мартиновски, универзитетски професор, Ненад Јолдевски, писател, и Јерин Јакуповик, актер на генерацијата. Добро вечер. На самиот почеток да подсетам дека денеска сме при крај на 9 мај. Во светот и во цивилизацијата одбележан како ден на антифашизмот. Во Сплит, на денот на антифашизмот, денеска страдал граѓанин кој го напишал најчитаниот светски графит, слоган, парола, мотивациона политика. А тоа е смрт на фашизмот, слобода на народот. Не сум сигурен дали помалку и Славој Жижек не е во право кога вели дека на Балканот и во Европа се враќа национал-популистичката реторика и дека македонското воство го бара народот да му остане верен токму поради партиските пранги на ВМРО-ДПМН. Пред 4 денови, почитувани гледачи, започнув со еден сериал на интелектуалците кои создаваат, кои мислат и на нивната перцепција каде оди оваа Македонија. Тогаш во ова студио беа три дами, ги нареков три дами на креативната мисла. Вечерва се тројца господа, исто така не помалку заложници на креативната мисла. Веќе ги чувте, уште еднаш да ги повторам, университетскиот професор Владимир Мартиновски, кој беше во Баклава, има слика, университетски професор е по книжевност и што уште се имам испуштено. Еден е Купович, дипломиран економист, еден од... Еден е Купович, актер и продуцент, човекот кој беше актер на генерацијата, и Ненад Јолдевски, писател, кој има завршено и е дипломиран економист, магистар е по книжевност и во слободно време е еден од ревностните информатичари и создавачи на некоја нова сајбер писменост. Моите вечерашни гости, на почетокот сакам да ги испровоцирам. Дали воопшто денеска антифашизмот ви раѓа некаква помисла? Бидејќи сме на ден на кој, како да се спомнели антифашизам, ни се прават разни алузии дека сме пред предворијето на еден обштествен и социјален амбиент во кој владее страф или владееше страф, зачмаена дрскост на мислата и така натаму. Професор Мартиновски. Прво, сакам да го честитам празникот, да тргнеме позитивно и дури да повторам паролата «Смрт на фашизмот, слобода на народот», затоа што мислам дека таа парола, за таа парола гинеле луѓе кои се бореле за нашата слобода, за таа парола стои токму тој порив за слободната мисла. Кога ми го поставив тоа прашање, се сетив дека неодамна по повод смртта на Умберто Еко препрочитував доста негови есеи, книги, последните негови книги за убавото, за грдото, но најдов и на еден есеј кој тој го посвети на токму на феноменот на фашизмот и како ние да го препознаеме. И се сетив дека читајќи го тој есеј кој претходно сум го пропуштил, дури бе фрапиран колку е тој есеј актуелен денес. И тоа не само во нашиот македонски контекст. Тој прави една цела листа на можни маркери на еден, тој вели, фашистички начин на размислување воопшто.
И дури бев потресен колку многу од тие елементи кои тој ги маркира и ги препознава во различни контексти, не само во контекстот на Европа во очи на Втората светска војна, знаеме, но најголемите трагедии на нашето човештво, туку тој практично покажува дека тие елементи можат да се препознаат во човечката историја и предходно, но за жал еве, иако денеска славиме практично, не сум сигурен колку може да се прогласи конечна победа врз фашизмот. Мислам дека тоа е предизвик на денешното човештво, како тука, така и во пошироките рамки, едно од проблемите на нашето современие. Ненад Јолдески е писател, раскажувач кој ја доби престижната европска награда, што мислам дека на крајот од месецов или на почетокот од наредниот во Брисел ќе ви биде доделена. Вие сте во тоа триенале третиот македонец со Гоце Смилевски и со Лидија Димковска која добија таа награда. Во каква Европа и во каков Брисел ќе заминете? Со нејзините денешни контроверзи во кои растечки расизам има, растечки облици на неофашизам има, а ние тргнуваме со оваа наша македонска топлина на мала држава, а за голема идеја за слободарски дух. Така, ситуацијата како и кај нас, така и во Европа е таква каква што е, како што кажавте. Имавме најразлични националистички маршеви, најразлични фашисоидни идеи кои никнуваат, се гасат и така натака. Добро, јас сепак одам во друштво на писатели, на културњаци, културен менеджмент и така натака, така што предпоставувам се уште ќе стапнам во таа нормална Европа и дека така ќе бидам пречекан и целата таа дружба и сите церемонии кои што треба да ги обавиме, ќе ги обавиме нели во духот на Европа и барем за миг ќе се подсетиме на оние вистинските вредности, во смисла дека на човекот му треба духовноста, уметноста над политиката и над сето тоа. А и се надевам дека најдобро ќе ја представам Македонија во таа смисла. Од каде желбата за настолување на мемуари? Па тоа е повеќе жанровски игри, да речам. Еве, професорот Владимир ми предаваше гранични жанри, еден од испитите. Тоа се поигрување, како што знаеме, мемуар не може да има еден млад човек на 18 години, и тоа се некои мистификации кои јас ги правев, со цел да го преиспитам тој жанр, и што ако се стави тој паратекст мемуари на книгата и кон што те води, каде го носи читателот, лагата наспрема вистината во книжевноста, и тоа беше суштината за тие мемуари. Бидејќи се сеќавав на 20 години, јас се сеќавав на своето детство и тоа ми изгледаше на совршена интересна игра. Затоа мемуари. Како тоа еден 20 годишњак се занимава со мемуари, а не со, например, Фукујама и неговиот футуризм? Тоа дојде следствено, јас се надоврзав малку и на струшката книжевна традиција, ако можам така да ја наречам, на еден чечански, дурацовски, Ристо Карле и така натака. Се занимавав со многу работи во тој период, студинав в економски факултет, така што ова го правев буквално за да си го зачувам духот во кондиција, да кажам, на некој начин, бидејќи економијата и тоа што го студирав знае да биде како да го отапи тој дух, барем мене тоа ми делуваше. Тоа значи дека писанието ви ја следува мислата, наспроти на пример прагматичноста на економетријата. Така. Ме чисти мислата, да не зборувам како книжевност, како филтер еден огромен. Јас преку книжевноста не може би во тие книги што се објавени, меѓутоа и како многу помал, често знаев да изфилтрирам од нервоза до лутина, до било што да го изфилтрирам на книжевноста, така што книжевноста ми помогнала и онака како одредена некаква психотерапија, да сум бил, да кажам. Иако не сметам дека тоа е важната улога на книжевноста и така треба да биде. Един, овој белиот шал е составен дел на
črnolikoста или на новата естетика на, на младите актери? Па добро, јас ова ми е некаков свој имидж кој го имам уште од раното детство, наваму. Меѓутоа, еве си понесов еден беч кој што може да окарактеризира таа младешка енергија. Таа шарена револуција која денес ја викаме, е, во која што јас учествувам активно како граѓанин само, е, на некој начин јас можам да протолкувам како класично делување на оној мултикултурализам на дело. Знаете, ние денеска доаѓаме луѓе со различни проблеми, меѓутоа не има од сите народи. Тука сме и турци, и албанци, и срби, и роми, и власи, и останати. Многу сум горд на сите мои другари соборци кои што едноставно се борат заедно со мене за едно подобро утре, да ни биде подобро на сите на младите и секако се бориме за тоа да вратиме на некој начин сите тие демократски принципи во... Гневни ли сте кога одите на протести? Против кого сте гневни? Дали тој гнев произлегува од поривот за некаква обштествена и лична одмазништво затоа што обштеството, затоа што турскиот театар каде што бевте актери не ве прими на работа, иако бевте актер на генерацијата кога завршувавте во класата на Владе Цветановски и... Или Сакасо. Или... Дали, дали носите или сега црпите енергија од, од таму? Искрено, секој дневно со другарите си црпиме енергија, си даваме еден на друг. Јас морам да кажам дека гневен сум заради тоа што сум заслужил да бидам дел од тој турски театар, знаете. Јас не да не бев примен, него на некој начин, ајде да не се изразам брутално, фашизоидно дури и испуштен од театарот, само за тоа што не припатив по некакво се туѓо убедување да бидам дел од некаква политичка програма за да останам во турскиот театар. А што беше политичката програма за театарот што инаку е игра? Или политичката игра влезе во турскиот театар? Политичката игра, за жал, влезе на и тоа длабоко е влезена не само во турскиот театар, него во скоро сите театри во, во нашата држава. Знаете, јас... Ајде да се навратиме на тие во 2009 година, иако две години бев непрекинато дел од ансамблот на Неотурски театар Скопје, кој за, за со една гордост можам да кажам дека има добиено огромен број на награди, дури и од денешниот председател на Република Македонија, кој што јас лично искрено не го признавам да кажам, за тоа што е производ на, на, на еден гнев кој што денеска произлезе со едно сплотување на една младешка енергија од оваа шарена револуција. Значи, директорот на еден безобразен начин се дрзна да ни понуди така наречени услови, знаете, или ќе играте и ќе бидете дел од една негова политичка програма, бидејќи тој и такако е припадник на политички субјект од страна на турците, или едноставно, ако сте актер или играч со свој став, морате да го напуштите театарот. А што има тука врска Иванов со тоа? Тоа е 2009-та, така председателските избори ве, ве купува на, на таков начин вулгарен? Сега јас накратко ќе ми дозволите да ви веснам. Тоа беше првиот круг кандидатот тогаш за председател господин Георги Иванов, беше гости. Значи, нас не поканија, ни се јавија по со SMS пораки, не пуштија негде некои 12 часа неполни, као во 22 часот на вечер не велат утре доаѓајте, имате да играте представа. Се играше Ромео и Јулија. И јас утре дента, да, отидов во театарот и им кажав на целото раководство дека сакам средба со директорот, бидејќи ние во тој момент ни беа истечени договорите. Значи, немавме никаква правна обврска да се појавиме на, на, во театарот. Не само јас, тука бевме 4-5 колеги актери и по едно негово дрско обраќање дека од типот или ќе играте денеска тука бидејќи цел протокол партиски е дојден за да се покажеме ние како добри домакини или едноставно ќе го напуштите театарот. Јас за жал денеска и не патам и денеска и не се жалам зашто едноставно го напуштив, стојам позади тоа. Бидејќи јас секогаш велам, за турскиот театар
ќе играм секогаш и секаде, значи, дури и за еден денар. Значи, во избора Јуванов и Един, си го одбравте Јакупович? Да, си го одбрав своето достоинство, си одбрав да си живеам со професијата, иако сум надвор. Јас ни еден момент не се поколевав поради тоа и се надевам дека дури и завчера се видов со некои колеги и они така утежно цело време велат: Един, ти си дел од турскиот театар. Иако денешниот директор Атила Клинче те избрка на еден брутален начин, ти си наш и кога тогаш ќе се вратиш и ќе бидеш дел од нашиот ансамбл. Поштовани градачи, Владимир Мартиновски, Еден Јакупович и Ненад Јолевски. Бидејќи ја чепкам или ја дразнам идејата за интелектуализмот, во минатата емисија со моите дами на мислата, а сега и вас мотивирам со Ферид Мухич и филозофската негова транскрипција, дека кризата на јавниот ум значи криза во обштеството и под прашање ги става професионалниот и моралниот интегритет на интелектуалната сила, што на одреден начин кај него предпоставува личен, но став на човек со интегритет. Професоре, што ни се случува сега, после перфекционистичкиот пристап во кој значаен дел од професорите науки им застана зад новиот ентузијазм кај студентите, и оваа перцепција на се уште еден клиентелистички однос кон значаен дел на професорите кои на таков начин се додворуваат до власта или се одржуваат. Кај се интелектуалците? Мислам дека не може да се даде краток одговор на ова прашање. Ова е една огромна тема. Е. Секако дека се согласувам дека во кризни времења, но и постојано, во кризни времења особено, гласот на интелектуалците е исклучително значен. Нивното достоинство и нивниот интегритет поврзан и како со професијата, но и со некои основни стандарди цивилизацијски кои се засегнати. Нивната одговорност е секако многу, многу голема и многу значајна. Значи, да се биде неутрален во такви, моменти или да се одбегнува искажувањето на собствениот став, не сакам никого да обвинам, но мислам дека сепак може да доведе до една ситуација кога, кога не се реагира, кога навремено, нели, потоа, нели, е најлесно, како велат, после битката сите се генерали, нели, позната е таа изрека. Мислам дека токму последниве години сме сведоци дека од една страна, нели, таа критичка мисла поврзана и со студентското движење, го споменавте пред малку, и студентскиот пленум, професорскиот пленум, кој исто така се организираше со една светлосна брзина и на вистина артикулираше многу значајни, мислам, во вистински момент ставови поврзани. Гледаме дека тие ставови се актуелни и ден денес, дека не беше само тоа одбрана на собствената професија или на некој може да каже само на собствениот интерес, дека прашањето за борбата за интегритетот и автономијата на универзитетот или на универзитетите се покажа дека едно прашање кое задира во многу други прашања актуелни за македонското општество и денеска кои ги живееме. Од слободата на медиумите. Нели, видовме дека практично и по 15-20 илјади студенти на улица беа, цел град ги гледаше, ретко кој медиум можеше слободно да каже што се случува. Прашањето за критичката мисла, студентите кои може би, ете, ќе ве подсетам, пред година и пол, меѓу првите го поставија прашањето екстерно за владата. Значи, таа свест на младите критички умови и на и воопшто на интелектуалците дека имаат одговорност да застанат зад некакви вредности, што мислам дека е многу битно и ден денеска. И од тука не би се сложил со таа генерализација дека нашата фела потврли. Напротив, се повеќе гледам колеги не само на улицата, туку и со своји текстови, со своји интервјуа, со своји обсервации, мислам дека даваат многу значаен придонес во овие денови. Не би сакал да влеземе па во една друга замка, да ги прозиваме лично секој. Јас мислам дека е многу битно и тоа би го потенцирало на што вие предмалку кажавте, и како граѓанин да се излезе. Таа граѓанска свест е исто така многу битна.
Битно е секој автентично да дојде. И јас исто сум на протестите. Речи си секојдневно, секогаш кога имам можност, не за тоа што некој ме повикал, не за тоа што некој ме обврзал, туку бидејќи чувствувам одговорност како граѓанин прво во оваа земја и мислам дека од тука и интелектуалците, и уметниците, нивното присуство, еве, можевме деновиве да слушнеме и говори кои се навистина се препознава веднаш, автентични, кои говорат за навистина суштествени прашања за не само сегашноста, туку јас би зборувал и за иднината на нашето општество. Мислам дека тука навистина е многу значено и затоа ја поздравувам вашата иницијатива еве и за оваа дискусија. Професоре, преку вашето CV ќе се обидам да го испровоцирам раскажувачот Јолдески. Погледнете, универзитетски професор, ПЕН, меѓународни асоцијации, музички проекти, оркестар Пеце Атанасовски, Калдрма, Баклава, 2, 4, 6, 8, 10 изданија, поетски избори, книжевно-теориски студии, се да срекна што Гулевски не ви броје импакт студии, па да ви го доведе во прашање професорскиот статус. Но, Јолдевски, и вие сте автор, и кај вас изблика авторство кое не може да биде ограничено. Мислата и пишувањето не може да биде ограничено. Што е тоа што во овој момент, наспроти овој, да речем така начин, формален или освоен простор на слободата, сепак кај граѓаните, кај мнозинството од граѓаните преовладува една фрустрација дека се самоизолирани, дека се гетоизирани, дека нема доволно простор за една слободна и креативна мисла. Јас мислам дека за мислата и креативноста има секогаш место. Ако можел Булгаков во такви услови, допишувајќи се со Сталин, да твори на корка леп, да нема една рубља за компир да си купи, тога значи дека може сите да пишуваме. Напротив... Не, ако трнеме мислам, така и до Солженицин ќе стигнеме и до многу луѓе ќе стигнеме. Меѓутоа, да. Мислам дека не... Оваа ситуација не треба да спречува креативната мисла, напротив. Меѓутоа, за да се создадат дела кои ќе бидат резултат од се ова што ни се случи, ми се чини дека треба некоја мала дистанца. Да речеме за роман, расказ или така натака. Исто многу важно што мисламе дека книжевноста во мојот случај и воопшто уметноста не смее на крајот да се сведе да се искористи за дневна политика, за дневно политички цени, затоа што ќе изгуби самата функција на книжевноста и уметноста како таква. Таа мора да кодира пред се со еден книжевен јазик, со уметнички јазик, а под тој јазик да може да се прочитаат други текстови како политичкото, социјалното и така натака. Затоа и Данило Киш во Homo Poeticus во еден есеј одговара дека на прашање до негов новирар дали се посегнува по автоцензура на запрепестување на новинарот, тој одговора позитивно. И баш го наведува, ми се чини, дури и Булгаков и Мајсторот и Маргарита како пример на еден таков книжевно искодиран текст, кој што не зборува директно. Ситуацијата е катастрофална. И јас, нешто слично како един, не можам нити работа да си најдам, нити ништо условен со партиски книжки и така натака и така натака. Да не ги набројувам, си се знаат сите тие кој ми поварал книжка и за кое место ми ја поварале. И додека ни лежат по институциите тотално некомпетентни луѓе, некомпетентни барем за таа институција во која се наоѓаат, млади луѓе, па и постари, остануваат без работа, бегаат од државата и така натака. Јас решив да избегам од Струга во Скопје, бидејќи не сакам да ја напуштам Македонија. Ако морам да го направам на крајот и тоа, ќе го направам. Работам за странска компанија моментално, кој сам со свој раце си ја најдов, со сета моја способност. И сето тоа го направив за да можам да творам. Ама избегавте во Скопје. Како не се качувате на Беличица? Не Беличица. Беличица? Да. За да можете, например, да ја протеже идејата на Груевски, провинцијалците во Скопје, урбаните на село, па така да ги проткриваме интересите. Ама видете, ние треба прво, треба некои во малите градчиња да вратиме некои луѓе. Пошто вака, ако заминеме од Скопје сите на село,
само селата валјда ќе ни останат на крај празни. А, мислам, Струга во зима, препорачувам, ево, посетете некаде онам во ноември 20 до 20 декември, околу 7 часот, 8 на вечер, како во Twin Peaks, да се наоѓате исто. Един, како вие, како актер и продуцент, екзистенционално ја доживувате оваа ситуација? Мислите дека ќе го заборавите актерството, па ќе влезете во политика? Мислите ли дека и другите големи актери, светски, например, некојаш можат на работна екзистенција да се претворат во некакви измикери на, некој урбани или, продукцијски ешалони и така натаму? Знаете како? Завчера се сретнав со еден колега, разговаравме за еден нов проект кој што јас лично сакам да започнам да го работам. Дури ми е страв да кажам што би сакал да работам, да не одма поработи машинеријата. Да. Меѓутоа, вели, па добро, јас един само одлучив да се дошколувам, да се запишам на, магистратура и рече одма ме пратија на некаков си неплатен одмор. Дечкото е пратен на некаков одмор, не знае никаде, ништо, ама важна екзистенција нема. Знаете, вакви случаи имате еден тон. Че јас имам пуно колеги кои што верувајте дека здравијето си го губиме секојдневно по лавиринтите на судот. И уште од старт кога доаѓате да ја барате правдата на суд, тие зборуваме овде за финансискиот дел, нели? Никој не ве гледа, ни адвокат, ако немате пари да си платите тужба. Јас во моментот сум невработен. И секој директор доаѓа буквално како ги стапа, и уште од старт ви се закано и вели од име на суд нема проблем. Нели? Сум, тоа е абсурдно нешто. Тешко е, тешко се издржува, дефинитивно. Се издржува тешко затоа што денеска имам 31 година и пробав да работам и на полето на продукцијата, направив сам успешен проект, секако со блиски соработници и тогашни пријатели. Меѓутоа, за жал, филмскиот фонд како неистомисленик и тој филм успеа да ми го украде, па да се легитимира сам себе си како успешна продукција. Вие сигурно знаете, тоа се работи за краткометражниот филм Барби, кој што беше единствен представник таа година на Берлинскиот фестивал. Јас си плакав пари од џеп, да е жива и здрава мајка ми и татко ми, кои ми помогнаа да одам сам со своје собствено возило да стигнам до Берлин, за да можам да на некаков достоинствен начин да ја репрезентирам мојата држава од каде јас потекнув. Поштовани мои гости вечерва, во овој момент се одвива нов налет на два спротиставени концепта. Едниот е ова така наречена шарена револуција, која е граѓански некој избегне на задоволство. Исто така, не би кажал дека не е, но е некаков партиски изблик на контрирање со ГДОМ и така натаму. Дали е тоа перцепција во која некој повторно манипулира сумот на поединецот? Таа стратегија на правење контра, која ја гледаме години наназад, јас бев исто тогаш в джашена, истовремено и непријатно изненаден, кога направивме еве да речеме пленум за одбрана на, автономијата на универзитетите, дека за два дена беше направен исто така, некој го викавме контра пленум, не знам и како точно се викаше. Проблемот, гледајте каде е тука, практично во дадениов момент, кога листата на барања на, протестирам и на, шарената револуција е многу прецизна, е многу јасна. Значи, бара повлекување на аболицијата, која на вистина прави целосна суспензија на правниот систем во, Република Македонија. Практично е еден вовед во, неказнивост на, политичката елита, која може да, носи до крајни последици. Катастрофални, значи, ако така се продолжи, замислете се, ако така се продолжи наредните 20 години, дали воопшто би постоела оваа земја? Значи, тоа барање е многу јасно, нели? Барање да, се направат конечно услови за, демократски и фер избори. Барање за објективно, информирање, барање за, можности воопшто на создавање, на враќање на, дигнитетот на некои елементарни институции во кои
Прашање е дали веќе некој верува, дури предпоставам дека и луѓето кои одат на другите протести веќе одамна знаат дека тие институции од типот на суд, ако па дури и до Уставен суд видовме каква пародија испадна Уставниот суд практично да овозможува да се подкопуваат темелите на демократско општество. Значи некој што прави малверзации, некој што фалсификува избори да може да биде помилуван. Тоа е незамисливо. Е, сега, од една страна имате едно море од аргументи, од друга страна што имате? Најчесто некакви небулозни приказни дека сите ние и мислиме лошо на нашата земја. Обратно, ние и мислиме добро, сакаме нашата земја да биде земја на слобода, на право, на некакви стандарди кои мислам дека и тука би се обединиле и со тие и со тој собир, дека сите и посакуваме една стабилна земја, на земја во која ќе имаат сите еднакви права, во која на вистина ќе може убаво да се живее. Еве, по критериумите на ова поделена општествена и социјална ситуација, вие или ние како критичари би биле предавниците. Но, тоа го има Умберто Еко, тоа е едно од обележијата на фасистите. Но прашањето сега ми е за сите. Кога, а сепак ја репрезентирате, се репрезентирате себе си, својот труд, но и Македонија. Со каков товар, со каков габарит? Е, утре ќе одите за Брисел. Вие се вративте од Америка пред некое време. Вие, предполагам дека ќе влезете во овие меѓународни води за проекти. Со каков габарит ја носите Македонија? Како ми ја објаснуваме на тие кои вас ви доделуваат награда како на македонски автор, дека доаѓате од земја за кој тие, да речем условно, политички структури не ја есепат за држава? Така е. Мислам, тоа е тежина, да почнеме од името. Мене, ете, веднаш ми ја промена мојата биографија од Македонија во наставката Фиро. Колку јас си да не можам тука ништо да направам, се разбира, се знае зошто Македонија е Фиро и се до тоа, но лично ми смета, зошто да не можам, сум се родил во оваа држава, ја преживеав транзицијата и уште преживувам, никако не ја имам фатена оваа држава на мирно, на застанато. Да барем некој од работите да се мирни. Така што е тешко. Меѓутоа, тоа што сватив во комуникација со некои странци и од професионална и преку книжевността, се потполно се свесни што се случува во Македонија. Тотално. Ми прво викаа дека сме на вести таму, за Брисел говора. Постојано, секој ден. И секој ден. Малку е тешко. Јас гледам да не ја омаловажувам нашата држава, дека ние не сме способни, не сме писмени, не сме доволно интелектуалците ни молчат и така натака. Напротив, сметам дека имаше доста интелектуалци во ова студио, колку интелектуалци дојдеа кој што проговорија, нешто што не се случуваше предходно. Си ја сакам јас мојата држава. И многу ми е криво што некогаш, затоа што сум бил учесник на Шарената револуција или предходно на протестите на Мартин Нешковски, некој ми го одзема тоа право јас да бидам патриот. Не, што би биле помалу патриоти, затоа што ја баравте вистината или сите ја баравте вистината за Мартин Нешковски и требаше присушните разговори да се обелоденат, па да сватиме монструозност на комбинациите на размислата на дело од актерите. Зошто би вие би носеле вина затоа што сте протестирали? Па не знам, тоа треба да ги прашате контрапротестите. Тие секогаш викаат дека целата шарена револуција се хулигани и така натака и така натака, кои што не си ја сакаат нели својата држава. Затоа што ќе сме ја продаеле на Европа, која што ќе ја разнебити. Вали да треба да ја разнебитиме сами, за да Един, не знам што така. Си мижам и си работам. Еден, како рековте, мултикултурен проект, заедно со актери македонци и вие. Дали тоа би можел да го парафразирам? Си мижам и сум послушен. Еве, тука има една поширока приказка, во што го кажавте, дури ми го откривте проектот. Вака, си мижам и си работам е текст на еден турски автор, кој пишува во некаде до 1937 година во Турција. Тоа е оној период кога во Турција се раѓа оној повеќе партиски систем. Во Турција
на некој начин, да не речам, се раѓа демократијата. Си мислам и си работам, кога го почнавме да го работиме, денеска со, веќе сме во подготовки со режисерката, има таму еден лик кој се вика Вичдани. Вичдан на турски би дошло како морал. И тоа се накратко двајца другари. Едниот оди по патот на неморалот, другиот оди по патот на моралот. Крајот од приказката е толку тежок што оној кој оди по патот на моралот завршува, за жал, во лудница, а тој кој оди по патот на неморалот станува премиер на државата. Така да, ова ви кажува све доволно што се случува. Да се навратам на тоа што говореше господинот Јолдевски, како ние гледаме. Јас по однос на тие контрапротести, мене тие тотално и не ме интересираат, бидејќи моја одговорност и моја обврска се јас да гледам што можам јас лично да променам, знаете. Затоа јас секој како граѓанин тргнувам со една работа. Секој ден во 6, да, ќе одам заради повлекување на таа срамна аболиција. Секој ден во 6 заради прочестување на избирачкиот список. Секој ден во 6 заради расветлување на многу неразјаснети случаи. Секој ден во 6 за да сите мои над 250.000 другари се вратат у Македонија и продолжиме да живееме среќно. Затоа е секој ден во 6. Сега ќе ја наслушам како писатели. Имате, например, зрнце провокација во ова будалаштина од аболиција и во која Иванов де факто го стави печатот врз една криминализирана пирамида во Македонија. Дали воопшто мисле дека е еден интелектуалец кој до вчера го сметавме за интелектуалец, сега шеф на држава, многу мине сега велат Георги Иванов и така натаму, дека тоа е всушност, да речем, она негативна катарза на празнењето, на последното празнење на тоталитарен еден, тоталитарна една партиска пирамида и така натаму. Професоре? Добро, аболицијата е точка после која нема враќање, мислам, во Македонија и на тоа веќе на сите ни е јасно. Од една страна е на вистина нешто што сите се ужаснуваме, видовме како реагира и целиот цивилизиран свет на таква една одлука, но друга страна е еден, јас реков пред некој ден дека еден вид автогол со овој спортски речник, бидејќи со тој чин, мислам дека веќе нема сомнение, јас сум се разбира дека и тоа мислам дека е многу битно да ја почитуваме презумпцијата на невиност. Но истовремено еден ваков чин направен, дури по 15 пати еден човек, или не ни знам колку пати беа аболицирани едни исти политичари. Значи, практично непочитување на основните параметри на Уставот за еднаквост пред законот. Значи, тоа е нешто што... Но истовремено имплицитно по сите тие приказни, целата таа пропаганда која слушавме подолго време за сечени, лепени и така натаму, сите тие сомневања добиваат една сосема нова димензија со ова аболиција која без друго мора да биде повлечена. Мислам дека тоа е она што обедини многу хетероген состав на луѓе, без разлика на партиска ориентација, без разлика. Мислам дека сме тука еден од тие сегменти на таа шареноликост, ако сакаме да зборуваме на тоа граѓанско движење, толку му свеста дека тоа е нешто што не може да помине едноставно. Пред блокот реклами Јолдевски, дали не ви се чини дека новиот народ на кој вековно му е залепена карактеристиката на припитоменост и на прошка, одеднаш тоа што е особина, карактеристика, народен ген, станува извитоперена реалност во едно аболицирање правно, например, кое луѓето ги извитоперува во моралните вредности. И одеднаш криминалецот станува одново политичар, политичарот перманентно станува криминалец и така натаму. Така. Катастрофална е одлуката на Иванов, тоа мислам толку многу зборувавме за тоа, се зборуваше и по телевизија да се аболицираат такви криминалци, било кој, дали било левата страна, десната страна или ова,
Тоа е катастрофално. Некој на најверојатно на шега и на Твитер имаше напишано дали е возможно да се направи референдум да се поништат сите аболиции од 91. Мене ако ме прашувате, јас сум стварно лаик во тоа, ама јас би го сакал тоа. На вистина сакам правдата една за секогаш во оваа држава да биде изречена и на вистина да функционира. Ние се соочуваме со неправда, ако почнам од мојот татко во судовите по Прилеп и Струга, стечаен управител е, не дека нешто има проблеми со законот, да трнамо тоа, тој што ми го раскажувал, до сето ова што ни се случува и на кое што го засведочивме, тоа е катастрофално. И редно е овој народ да ја изгуби таа слика дека е послушен, кревок, мирен. И мислам дека ова револуција, уште од Мартин Дешковски панатака, дека конечно ќе ги промени тие работи. И дека ова движење никогаш нема да престане, никога ќе се смени власта, ни никогаш. Народот секогаш треба да биде како некој чувар. Ако некој мрдни малку еден сантиметр, да го фати во гуша и да го втрпа во затвор. Ја лично мислам дека било кој што ќе претендира следно да дојде на власт, дека некој може да се ослободи од оваа травма, дали е шарена, дали е револуција, дали се криминалци и така натаму, дека тоа тешко дека ќе може. Јас искрено исто се надевам на тоа, да. Поштувани гледачи, ЕПП се враќаме назад со Владимир Мартиновски, Еден Јакупович и Ненад Јолдески. Државни мислители, партиски гласноговорници и раштимувани трубадури. Во ваков амбиент, како да бидеш свој со собственото мислење и автентично творештво? Дали шарената револуција е идниот политички колорит што ослободува енергија за прогрес? Кој сака Македонија да ја врами во собствената самодоволност? Завршува ли фазата на Потемкинови села од пиар спотовите на Груевски? Моите вечерашни гости, университетскиот професор Владимир Мартиновски, меѓу другото и писател, и музичар, и фотограф. Мојот втор соговорник, Ненад Јолдевски, писател, дипломиран економист, информатичар. Мојот следен соговорник, Еден Јакупович, актер, првенец на генерацијата, продуцент, протестант, без работа. Сите заедно, на начин на кој помалку ќе се послужам со еден стих од Владимир Мартиновски, кој јас го читам како ангажирана политика поетика, а тоа е всушност љубовна строфа. А морам да признам дека бев џашен во алузијата што на еден и на друг начин ми се прават со стиховите. Што ако никогаш не сум држал пушка в рака, вечер решив да страшарам? Што дека се плашам кога нешто шушка, со стравот веќе нема да се пазарам? Ај сега кажете дека за ова ноќна стража не се крие ангажирана проза или сентиментална поезија. Епа, тоа е убавината на литературата. Мислам дека тоа многу пати сме го посведочиле, не само кога ќе ни интерпретираат собствени стихови, туку кога едно дело ќе го прочитаме во различни контексти. Вие прочитавте практично првите две строфи, песната е нешто подолга. Да, на овие стихови јас сум ги заборавил, објавени се пред некоја година. Мислам дека тоа е она што и предмалку и Ненад го напомена. Нели, книжевниот текст има една повеќе значност, која контекстот некогаш не наведува да го прочитаме на еден нов начин. Да речеме, еве, сега во овој контекст, на овој разговор, овие стихови звучат како да се дел од една ангажирана песна. Да изведам строфата, да, која има, да речем, сепаратно политичко значење. Со стравот веќе нема да се пазарам. Со кој страв ова држава веќе нема пазарење? Вие како автор, па потоа другите. Па добро, мислам дека тоа е многу битна тема. Стравот, нешто што секој човек го чувствува секојдневно, на овој или оној начин. Но проблемот е кога стравот станува дел од секојдневното живење и кога систематски веќе станува еден облик на владење. И мислам дека со тоа ние, за жал, можевме да се соочиме години наназад, кога гледаме што се случува околу нас. Дека луѓе кои критикуваат потоа им се случуваат на вистина ужасни работи. Мислам дека тој страв до некаде луѓето, не сакам да кажам дека е оправдан, но
стравот кога веќе станува збор за борба за некакви базични, елементарни вредности, стравот веќе не е оправдан. И затоа мислам дека може да се почувствува еве и во ова движење, ако може да речеме граѓанско движење кое обединува, не е партиско, значи обединува најразлични, од најразлични слоеви луѓе, се гледа дека тој страф е исчезнат. И мислам дека особено потоа се почувствува и би сакал да го потенцирам вечерва и со студентските протести минатата година. Кога тие покажа дека солидарноста е тоа што му е потребно на нашето општество. Само почитувањето е тоа што ни е потребно. Ни е потребно достоинство, интегритет. А тие се спротивни на стравот, ни треба сочувство, ни треба помош меѓусебна. На вистина имаме многу работи за кои може да си помагаме наместо да трошиме енергија, но не треба да се плашиме. Мислам дека тоа е една од пораките која секојдневно еве во 6 ја даваме, дека не се плашиме од ништо, бидејќи знаеме дека правдата треба да се врати во нашата земја и слободата. Еден, ако 2009 година не се пазарел ни за Иванов, ни со директорот на турскиот театар наспроти твојот интегритет и сваќање за твоето право, дали денеска знаеш со што нема да се пазариш? Сега, веднаш, утре? Продолжувам онака како што размислував и во 2009 година. Знаете, за нас уметниците она силата е во правдината. Значи, можеме да бидеме малку и своја глави, меѓутоа ќе истраеме во она што веруваме силно дека е правилно. Знаете, јас искрено и во 2009 година и во 2012 година, кога исто така бев шиканиран од некои институции во државата, нема да се поколебам ниеднаш. Значи, не постоело страв во мене, нити тогаш нема да постои ни утре, нити заутре. Вака, јас од пред година дена... А имате калкулирано цената на жртвата? Ја живеам, нели? Ја живеам. Јас од пред 5-6 месеци да напоменам сум и дел од една политичка групација, Движењето за национално единство на турците, ние сите заедно и тие мои пријатели, моето семејство, знаете, јас потекнувам од едно старо скопско семејство. За нас ЕСНАФ-от и моралните вредности се многу битни. Владењето на правото. Ние се трудиме и дома да одиме по некои правни норми и вредности и тоа ми дава сила, знаете. Правото како милет систем, што инаку некој од добрите османлисци вела дека е тоа стожерот на една современо право раздавање во Европа и така натаму. Кое е право? Милетот или традицијата? Зборот или делото? Традицијата, културата, почитувањето на зборот и секако делото само по себе доаѓа. Знаете, ако се водите по некои културни вредности, тогаш секогаш знаете дека сте на правиот пат. Ако верувате во себе, секогаш ќе знам дека сум на правиот пат и знам дека ќе истраам во тоа. Можам да се поклонам на моето семејство, на моите пријатели, на сите оние кои што едноставно ми помагаат да истраам и ми даваат подкрепа да продолжам понатаму, да се борам за да можам да достигнам до она кое што е зацртана цел, а тоа е само едно и едно да истраам во оваа борба, бидејќи никогаш нема да се откажам. Знаете, ќе излезам малце од темата. Имав колеги кои што ме велеа секогаш: "Па ајде дојди и работи во некој друг театар." Зашто? Јас велев: "Не, затоа што завршив Академија на драмски уметности, на факултетот за драмски уметности во турска класа и моето место е таму. И никогаш нема да ми е страф од нешто, ниту од некаков директор, ниту па од останатата целата партиска гарда која што секојдневно нели навјасува и не третира како душмани. Меѓутоа, ние сме само граѓани и си го бараме своето право и ништо повеќе од тоа." Иголдевски, кое е вашето ниво под кое нема пазарење, па дури вклучувајќи и патличен да се купи на пазар? Нема пазарење со собствениот интегритет, апсолутно со самата уметност која ја создавам. Достоинството своје нема пазарење, никогаш нема да се пазарам за тоа. И нема дури да се пазарам ни за своите дипломи и знаења кои ги имам. Ако треба да се пазарам во смисла на партиска книжка или ништо. Не ми велат вашите од генерацијата: "Ти си улов човек, не знаеш да го уновчиш својот
етаблирано веќе творечки потенцијали и така натаму? Ми велеле и ми велат уште, меѓутоа јас најдов начини за работувам, го уновчив моето знаење економско информатичко со цел само да си отворам врата за да можам да се сконцентрирам на книжевноста, затоа што сум сигурен дека тоа најдобро го правам и најдобро го знам. А и никогаш не ме тенгирало тоа кој што ми зборува освен родителите и неколку пријатели кои што знам дека ми мислат добро. Дали ние живееме во еден деценијски свет на изградени Потемкинови села, најмокна економија, најпривлечна за странски инвестиции, најдобра и најстабилна социјална држава во кој се купени гласовите на пензионерите за 5%, на студентите да се возат еднаш у месецот и пензионерите со автобуски, а притоа генерално државата е на стаклени нозе. Незините столбови се нишаат бидејќи се помалку пари има, а се повеќе има една пиар идеолотрија дека се зависи од нив, од водството, од вождот и така натаму. Да, вие дадовте одговор на прашањето. Јас само би се надоврзал на ова што го кажавте. Да, жално е колкава е голема дискрепанцата, колку е голема разликата. Човек ако гледа, ги гледа тие реклами, на вистина ќе рече нешто да не е во ред со мене, да не јас погрешно ја прецепирам стварноста. Мислам, толку е голема таа разлика меѓу тоа за што се зборува, за тој раз, за тие не знам, небулозни работи кои на вистина се, не знам, не дај Боже човек нешто да му се случи, да падне од велосипед, да треба да оди во ургентен центар и да му рече дека нема фластер. Мислам, карикирам можеби, но на вистина знам и такви случаи, или дека нема инекција, или дека нема елементарни работи, или се зборува за, не знам, највисоките стандарди, еве, бидејќи го споменавте и тој закон за високо образование, нели, каде се треба ние да објавуваме, а практично некогаш и креда е прашање дали треба да понесеме од дома и фломастер или сами дека треба да сами да си го плаќаме, речеме патот ако сакаме да ја представуваме Македонија некаде во научниот свет. Мислам, дискрепанциите се огромни. Ова што го рековте, Потемкинови села, да, тие се една метафора дека сепак ете, доаѓа време кога паѓаат тие кулиси. Мислам дека на тоа на сите ни се јасни, дека таа брана пропагандна не може вечно да трае, нели? Знаеме, рековме дека во минатото имало системи каде што врз пропаганда се правени најразлични работи. За жал од нив многу може да се срами човештвото општо земено, но пропагандата гледаме дека не е вечна, дека не може да трае вечно. Тие дел од нив денес како ги гледаме тие кампањи и спотови, да вистина дури нема потреба пародија да им се прави. Самите по себе доволно кажува. Зошто одреден степен на луѓе веруваат на таа слика? Затоа што мислат дека тоа е спасот или им се испрани мозоците? Мислам дека се испрани бајаги мозоци во оваа држава. Со некој постојан страф. Се заплашуваат луѓето. И тоа делува. Малку ќе се забибери сето тоа со некој мал заговор, па јас ги слушам истите заговори од 18 век до сега. За евреите пред некој ден некој ми правеше разговор, нели Умберто Еко во прашките гробишта го разоткри тотално тоа дело на сионските мудреци заговорите. Имав некоја средба со подалечно другарче која жестоко ми го објаснуваше, тој веруваше во целиот тој заговор. Значи, внимавајте колку време е од тогаш поминато и што се има случајно. И од друга страна, тие малку бедни пари кои се даваат, некои мора едноставно да се држат за тоа и јас тука ми се најголемите дилеми. Бидејќи познавам луѓе кои што на вистина немаат со што да преживеат, како да се прехранат, а да не зборуваме дека имаат и деца и сето тоа. Може би е погрешно, но некогаш таквите луѓе, веројатно јас од поголема жал ги оправдувам. Апсолутно, јас никогаш не ми го направил истото. Меѓутоа, тоа се ми се чини тие две суштински работи кои што ни го држа народов како заложник.
Един пак ќе се вратам на твојата си мижам и си работам. Не заради друго, туку дали, например, баш буквално, кој ќе го видите настапот, например, од пред една така речена сценографски уредена фарма во која заговедата зборува дека сеја ќе има многу мет и млеко и така натаму ќе даваат говедата што ќе ги увеземе, а е на локација не подалеку од големата идеја на Субрата Рој и на Джумајлија, во која 8000 крави ќе носат огромни бенефити за оваа држава. Што од овој момент луѓето забораваат? Го забораваат Субрата Рој за да го запамтат Никола Груевски? Ајде вака. Вчера бев во Валандово. Во една валандовска околија има Чалклија на село, кое што веќе има традиционални активности по поводот Едерлесни. Со мештаните седнав, јас обожавам да седнам и да си помуабето. Имаше еден чичко Бекри, еден нивни професор, игра шах и стои лав муабет со нив. Они велат, абе ете, знаете, гледаме реклами, слушаме се ова, ама ние имаме еден проблем, вели овде. Шо е проблемот, чичко Бекри? Па немаме канализација. 2016 година ние немаме канализација. Значи, ние се среќаваме секој ден на терен со граѓаните Турци, останати жители на Република Македонија, кои имаат банални потреби, немаат пат, немаат струја, немаат основни услови за да преживеат. Да не збориме за тие холивудски продукции кои што ни снимаат и ни кажуваат колку е све совршено во Македонија. За жал, не е така. Тоа е тоа, исто и кај нив. Цело време се ветуваат, еве сега во Скопско Држилово, кога бевме пред 3 месеци, ни рекоа, не се секирајте, патот почнува да се гради од 24 април. Сега имаат нова порака, од 6 јуни. Па сега, кој знае кога ќе им го прават патот. Така да, стварно не знам, јас се занимаваме со уметност, гледаме филмови, ама ова е некоја надреалност што ни се случува во државата и се надевам дека ќе заврши наарно, искрено. Јас затоа и се бориме и се трудиме и секој ден сме тука заради тоа, за да ја вратиме нашата држава на еден нормален колосек, на еден нормален пат и заедно да продолжиме да си ја градиме и да си ја чуваме татковината. Читам тука Андре Бретон кај вас и ми доаѓа помислам да на надреализмот, кај што или екзистенционализмот на Сартар. Но да ве извадам вас како автори од баналноста на дневната политика. Дали ние во овој момент ослободуваме толкава енергија во која на граѓаните, пред себе, пред овој свет, пред луѓето кои не, со некаква космичка, например, енергија сака да ни всадат некоја сигурност, ни велат излезете од собствената самодоволност. Како да сме зачаурени меѓу себе дека тоа е светот во кој само Македонија живе и само Македонија може да живе. Мислам дека е многу добра таа порака. Ја слушнав и во вашата најава. Како да се излезе од собствената самодоволност, мислам тоа може да се перцепира и на индивидуално ниво, но и на ниво на што реков ти, како Македонија да излезе од... Значи, тоа значи градење на култура, на разговор, на диалог, на соочелување, на аргументи, наместо етикетирање кое видовме дека доминираше досега. Просто да не, да дискутираме на сите теми. Тоа самодоволноста подразбира многу често и позиција на супериорност која ја гледаме ние постојано, дека уште не се ни случени изборите, знаеме кој ќе победи. Не, нека има фер надпревар, нека има борба на идеи, нека има добри идеи, нека има различни, нека има комуникација. Тоа е сосема, нели, еден различен начин. И мислам дека тука е можноста за градење конечно на една граѓанска Македонија. Не само да се прозиваме меѓусебно, ти ова направи, ти не направи тоа и така натаму, туку дека секој може да даде и заеднички можеме да дадеме, да создадеме еден нов амбиент, сосема поинаков, во кој ќе има, навистина, и ќе има можности за развој на една нормална држава, во која и може и сречно да се живе, а не земја која гледаме се напушта.
Јолдевски, допишете го текстот на Мартин, на професорот. Нема многу што да додам, само доволност во секој случај. Никој не може да си биде само доволен на самиот себе. Мора да научиме да живееме. Мене ми е многу драго што едновремено караа на етничка основа. Јас како стружанец многу убаво го знам тоа. И многу ми е мило што не го гледам тоа повеќе. Може би некој повторно ќе го изроди од некое кјоше, меѓутоа тоа ми е едно од поважните. Не може да го заеве денеска и дивљо население. Кажете ми што се поремети во Македонија? Пазите, Македонија го даде колективниот одговор на една монструозна замисла нешто да се прави преку живи трупци на луѓе. Дали се безбедностните органи, дали се напаѓачите или местото население. Како е воопшто возможно некој уште да размислува со таа енергија? Не знам како е, само се плашам дека некој од некаде ќе го изроди. Јас во политичари немам верува. Секогаш, секој... Не можам со прст да покажам еден добар политичар. И да кажам, од толку колку што јас памтам, сепак, јас станав полнолетен во 2004 година и така натака, и така натака. Не можам да кажам, тој беше добар, тој... за сите имам по нешто лошо да кажам. И затоа е мојот страв дека некој повторно ќе не соочи со тоа, од некој е кјоше, кој излезе тоа и сето тоа. Се надевам дека ова е лекција научена и никогаш повторно нема такви работи да ни се повторат глупости. Знаете што се случуваше со Струшката гимназија секој избор. На една страна 500 души, на друга страна 500 души, јуриш. Или со палењето Струга со територијалната поделба која така лесно ја... Така, тоа е малко и друга приказна. Ја примивме, ама ја примивме како голямо искуство. Да, како искуство, меѓутоа таа територијална поделба, јас и денес мислам дека направи штета, меѓутоа тоа се многу големи теми и така натака. Мислам дека и јас се согласувам дека предизвика една лавина, но уште еден, самодоволни кон што и кон кого? Например, актер кој може да биде и режисер, и сам актер, и сценограф, и монодрама и така натаму. Тогаш тоа би било само доволно. Но тоа наспроти социјалниот и обществениот дискурс. Па не, тоа не, на крајот не може тоа да донесе резултат. Знаете, актерот си актер и си автор на оно свое дело. Значи, тој не може да биде, затоа сме ние тим, нели, граѓаните се еден тим, сериозен. Значи, на актерот му треба и режисер, му треба и сценограф, му треба и светломајстор, му треба и костимограф, и му треба една цела сериозна професионална авторска екипа, така. Така и овдека се случува денеска со граѓаните. Значи, нас денеска секојдневно некој пробува да ни наметне нешто. Меѓутоа граѓаните веќе се сити. Знаете, јас бев тој првиот што реагирав на она невкусен гаф, мада за мене тоа не е гаф, тоа е една сигурно беше една осмислена теза, како и да ја наречам на еден ваш колега кој што за жал тогаш со неговиот испад предизвика и бурни реакции со тоа што турците ги нарече лажговци, нели, Македонија. Мислам дека сето тоа е се тие и така македонската политичка естрада има и такако добри режисери. Меѓутоа актерите или граѓаните, за жал, ако можеме да направиме таква паралела, веќе знаат што сакаат да одиграат. Значи, веќе не наседнуваат така лесно. Ама ако се помалку има публика за тие представи, значи режисерите веќе не се курентни и дека лошо е планирале представата. Тоа ќе дадат одговор тие кои што се, за жал, режисери, меѓутоа публика секогаш има доволно. Таа знае кога да се врати во театрите и знае како да ги почести со колку громогласен аплоз оние актери кои што си ја сакаат работата. Поштовани гледачи, уште еден блок реклами и се враќаме на завршницата на поентите за Македонија која би можела да биде една нова питома и држава со многу чувство на прошки или на сознавање или на едно бојно поле на меѓусебно уништување. Ќе ги следите последните тези на Владимир Мартиновски, универзитетски професор Ненад Јолдевски и писател Еден Јакупович актер.
Не знам дали сме при крај на темата или на секој нов почеток, вклучувајќи го и утрешниот. Но моите вечерашни гости спаѓаат во редот на оние мислители кои имаат свој интегритет, како што беа и минатиот четврток дамите на креативната мисла, како што ги нареков. Сега за крај. Мартиновски, Јакуповиќ и Олески, ве прашувам. Дали нова питома Македонија, дали воопшто имаме смисла да направиме една нова питома Македонија? Една Македонија која во која на пример шарената револуција не мора да биде метод на револуционерна пресметка, туку на една енергија која се треба се трансформира во прогрес. Дали е тоа возможно? Професор? Мислам кога не би било возможно, веројатно и не би се собирале. Мислам дека сепак имаме и таа верба дека можеме да направиме нешто подобро. И тоа сите заедно. Но многу се јасни барањата. Нели, мора да има една правна разречница на тие случаи. Мора вистината да се дознае до крај. Во крајна линија, ако тие луѓе се невини, да се знае дека се невини. Вака во една магла не може да се продолжи. Мора да се расчистат работите. И мислам дека тоа ако се случи, дека наскоро, ако прво се повлече аболицијата, ако се постигне еден договор да се стави на вистина на здрави нозе Македонија, мислам дека има шанси. Има на вистина, следејќи ги вашите емисии, толку многу интересни идеи, толку многу интересни концепти можат да се развијат, дека има и ресурси, и човечки, има и потенцијал оваа земја, има и можности за ова што реков ти, за питомо решавање, но за тоа е потребна и мудрост, и трпение, и ова што го кажавте. Мислам, тие квалитети се особено битни, интегритетот, достоинството да се вратат и правната држава, бидејќи таа во моментов, за жал, е прашање дали постои. Еден, вашиот став. Јас сум актер. Акторот секогаш мора да верува, за да на крајот успее. Денеска се соочуваме со една жива материја. Граѓаните, како што рече господинот Мартиновски. Мартиновски. Значи, имаме потенцијал, имаме верба, имаме желба за да ја вратиме државата назад и да продолжиме заедно напред. Знаете како? Меѓутоа, мора да има одговорности. Значи, не можеме да речеме, еве, пупу не важи од денеска, одиме напред. Значи, има луѓе кои што едноставно, затоа тие протести секој ден во 6 се затоа за повлекување на таа срамна аболиција. Значи, мора да има одговорности, тоа мора да има еден правен, крајен епилог. За да одиме напред, мора да расчистиме со минатото, знаете. Ама ако нема повлекување на аболиција, гневот ќе расте. Ќе се доведе во ситуација на можни судири со безбедностни сили. Ве прашувам вас, ако се најдете во ситуација, пред предизвикот идејата или судир со полицајците, кој избор би бил? Секогаш ќе биде идејата. Значи, јас кога излегувам секојдневно на протести, знам дека тие протести организирани од сите мои другари, пријатели, кои се дел од таа шарена револуција. Значи, тоа се тотално ненасилни, тоа се граѓански, тоа се другарски протести. Ние само сакаме заеднички да си помогнеме. Меѓутоа, знам и верувам дека сите го сакаат истото. Значи, сите овие што биле виновни, додека, пазете, оваа агонија не трае 5 месеци, трае со години. И ние не можеме едноставно да речеме, па добро, било што било, одиме напред. Видете, тука не е само премиерот виновен и преска во разговорот нагласив. Значи, мене ме репрезентира председател на една турска демократска партија, која што за овие 10 години нема направено ништо за турците. Што има направено лидерот за граѓаните роми или за србите и така натаму. Значи, сите тие во еден кош се виновни за денешнава состојба на граѓаните. Значи, сите заедно го прават тој хаос. Знаете, веќе ова не е ни организиран хаос од нивна страна. Веќе хаосот преминува во еден неорганизиран бунт. И затоа се прават тие контрапротести, бидејќи од таа страна се гледа дека осеќа дека нашата енергија расте, граѓаните се се помасовни и помасовни во своите барања и затоа тие се се поисплашени и поисплашени и затоа пробуваат на некој начин да иницираат некакви немири или некакви проблеми. Никогаш нема да се случат проблеми од наша страна. Јолдевски, пред да ви посакам добар пат, со многу желба и со многу гордост дека ќе добијате престижната
награда за литература на Европската унија во Брисел. Кога би биле исправени пред прашањето, доаѓате од Питома Македонија или од воинствена или од бунтовна Македонија, што би било одговор? Бунтовна би било одговорот во ова ситуација, инаку дефинитивно Питома. Дефинитивно Питома. Јас ја сакам Македонија да биде Питома, сплотена, народот да биде сплотен и да создаваме, креираме и сето тоа да се вратиме во некои нормални рамки, да влеземе во европското семејство, нели? Јас од малечок знам дека таму се стремиме. Некако наедна сега дојде дека чудно е дали се стремиме на кај Европа или не. И тие такви мене дискурси ме плашат. Македонија ќе биде бунтовна и ќе остане бунтовна, се дури са ја не си ја заврши својата работа, Иванов не ги ја повлече аболицијата. Мора да трниме линија, па после да продолжиме да ја питомиме Македонија или обратно. Добро, се надам дека до тогаш нема да стигнеме Вардар да се влеја во Морава, зашто како сме кеницале, можеме дури и така. Поштувани мои гости, ви благодарам вечерва што одвоивте време. Секој дојде во емисијата со собствени потреби, се враќате меѓу протестантите? Да ви кажам искрено, два и чекам. Професоре, дали студентите ме прашуваат со политички ноти во областта на книжевност? Дали воопшто сте били исправени на час пред дилемата да одговорите на политичко прашање? Видете, книжевноста и уметноста воопшто, па ако сакате, културата е нераздвоена од политиката. Значи, еве, да анализираме античка трагедија. Ние постојано имаме судирни инстанции на моќ, злоупотреба на моќ, хибрис и така натаму. Работи кои се разбира се однесуваат на фабули од преземени од митовите, но работи кои ние и денеска, за жал, ги гледаме околу нас, нели? Прашањето од како моќта да не се злоупотреби, а тоа е пар екселанс политичко прашање. Така што јас немам право на моето работно место да им сугерирам на моите студенти воопшто која ќе биде нивната политичка ориентација. Тоа е сосема слободно, нивно право и слобода. Но ние нужно дискутираме, бидејќи еве неодамна излезе, добивме некакво известување дека на часовите не смееме да, не знам, да правиме политичка пропаганда или не знам што. Тоа се, јас мислам дека се подразбира, но дека за политиката не може да дебатираме, тоа е абсурдно. Едноставно, јас мислам дека нема ни една наука која во крајна линија не е поврзана со политиката. Од создавање храна до нормирање во општеството, до уметноста. Уметноста е неразделна, практично што ме уметноста чин на комуникација, тој и меѓу другото и политички чин. Добро, ви благодарам уште еднаш. Тоа беа моите вечерашни гости. Утре сте со Снежана Луперска-Созен. Пријатна вечер.